Штипјани никако не сакаат ниту превремено пренасочување на патот Радовиш-Скопје преку центарот на Штип, како што сега се предвидува, поради реконструкцијата на делот од мостот на Брегалница до Три Чешми. Сегашното сообраќајно решение предлага сите возила од југоистокот на државата на пат кон Скопје да минуваат низ Ново село, а оттаму преку булеварот Гоце Делчев да продолжат кон Скопје. Граѓани и бизнис секторот веќе организираат и петиција со која бараат ваквото пренасочување на сообраќајот да не се прави. Доколку сообраќајот се одвива по булеварот Гоце Делчев и низ населбата Ново село, ќе се создаде дополнителен сообраќаен метеж кој ќе пречи и на локалното население и на фабриките лоцирани во тој дел на градот. Стои во петицијата дека ваквото пренасочување е проблем за Штип, се согласува и градоначалникот Николов. Тоа е една точка, еден проблем кој што ќе биде огромен проблем за нашата општина, заради тоа што тоа се два излеза кои што приклучуваат дополнителен трети излез према Кочани, каде што буквално со преусмерувањето на сообраќајот према нашата општина ќе направи сообраќаен метеж од една страна, од друга страна. Да не заборавам дека клиничка болница Штип представува регионален болнички центар кој што и те како ќе го заглави и успори протокот на сообраќајето истата. Поради ова се бара од Министерството за транспорт и врски и јавното предпријатие за државни патишта да се најде друго сообраќајно решение. Веќе во текот на наредната недела имаме и официјален состанок со истите за да најдеме најсоодветно решение како да го избегнеме сообраќајниот метеж кој што би можел да го блокира градот во наредните месеци или години, кој што и те како ќе трае додека се работи на експресниот пат Радовиш-Штип.